Celle Celaluhu, salavat-i selam në njëgjët pejgamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, në njëgjët qësë në familja vërni ashabi, tabi i sitë se të benit si në uajt din, kojë vë dobro gësia dhe sudë një dhe një potra, Allahume amin. Pejgamber sallallahu aleyhi ve sellem, qësë të pati zboruval za gjennet i za gjehennem. Zboruval za gjennet i za gjehennem, so të cilë lugje të dagi potik në na gjennet, i da se so qua të gjehennem. I za toa, gjennetot e naj glavna cilë në den vernik, në den musliman. Bide që znaja deka në ova dunja, čovekot što i da posedova na kraj ima kraj. Koliko i da uživa na kraj će prekini će iščezne. Dodeka vo džennetot blagodetite i zadovoljstvata se trajni, beskonečni i večni. Wa hum fiha khalidun. I tije se vo nego večno za sekogaš. Со нас денеска еден величествен хадис на пратеникот салаллаху алейхи ва селем, кој го бележат Ахмед и Тирмизи и други, хадис добар. Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ва селем кажал: Лемма халака Аллаху ал-дженнета ван-нара арсала ал-Джибрил. Кога Аллах Азе во Джелле го создал дженнет и Аллах Азе во Джелле го создал джехеннем, арсале Джибрил или дженне. Го испратил Джибрила да го види прво дженнет. Аллах Азе во Джелле го создаде дженнет, го украси со сите благодети во него, со сите уживања и задоволства, и го испрати Джибрила да го види дженнет. Джибрил алейхи салам дојде во дженнет, го види дженнет каков е. Што има во него? Што ги очекуваат доброчинителите, верниците, побожните, богобојазливите? И се врати кај Аллах. Кога се врати кај Аллах, Азе во дженнет му рече: Би иззетике, жими твојата моќ. Нема никој да слушне за овој дженнет, неговиот опис, каков е дженнет, што има во дженнет. Илла дехалеха. А да не посака и да не се труди да влезе во дженнет. Значи, каков е дженнет, нам пејгамбер не го пишал. Каков е дженнет, што има во дженнет. И сега, кога паметен човек, верник, ќе слушне, нема да посака ништо друго, освен да биде жител на дженнет. Меѓутоа, потоа, Аллах Азе во Джелле патот за дженнет или дженнетот го обкружи со непријатности. Во хуфетел дженнето бил мекари. Сега дженнет го создаде, внатре го украси со се. Меѓутоа, дженнетот го обкружи со непријатности, со нелагодности, со тешкоти. И му рече на Джибрила, оди сега пак. И Джибрил, кога дојде, рече: Господару, жими твојата моќ, тешко некој да влезе во дженнет. Многу е тешко да се влезе во дженнет. Бидејќи многу се препреките, многу се бариерите, многу се тешкотиите, непријатностите, тешко да има некој кој ќе влезе во дженнет. Бидејќи патот за дженнет е тежок. Валемма ханака Аллаху нар, кога Аллах го создаде джехеннем, пекол, и подготви во него што ќе биде од джехеннем, од страдање, од казни, му рече на Джибрил, оди види го джехеннем. И Джибрил алейхиселам отиде во джехеннем и го виде. Кога виде што има во джехеннем, рече, се врати кај Аллах и му рече. Рече, Аллах, секој што ќе слушне за джехеннем, неговиот опис, неговите страдања, казна,
што се случува во џехеннем. Кога верник ќе слуша, вика, никој нема да посака да влезе во џехеннем. Секој ќе се труди да се спаси од џехеннем. Што многу е страшен. Фахафати нару би шахават. Па после Алла патот за џехеннем го обкружи со страсти, со задоволство, со уживања. И му рече на Джибрил, оди сега, види го. И кога отиде Джибрил по втор пат, да го види патот кој води за џехеннем и за пекол, рече, ја Алла, ла јенджу ахаду минха. Никој нема да се спаси, а да не влезе во џехеннем. Зошто? Бидејќи патот за џехеннем е страсти. Патот за џехеннем е задоволство. Еве ти сега седиш. Како е подобро седиш? На колена, свртен кон кибла да слушаш или да се пружиш како во хотел? Што е подобро да слушаш сега дерс или да си пружен дома? Што е подобро да кланяш, да се мачиш, да се трудиш или да живееш слободно? Да бараш халал, да се потиш, да заработуваш за фамилија или со харам, со далавера, со малверзација, со камата, со манипулации. Значи, патот за џехеннем е опружен со страсти. Што е страсти? Задоволство. Што е чевна душа? Еднаш се живее. Па ако се врати Џибрил, му рече Алла, се плашам дека сите ќе одат во џехеннем. Бидејќи џенетот е толку разубавен, харамот е толку разубавен, што лесно човек го прави. Овој хадис прво потврдува дека во моментов постојат дженет и джехеннем. Во моментов постојат дженет и джехеннем. Се створени дженет и джехеннем. И дека верник мора да верува дека постои дженет за уживање, меѓутоа патот за дженет е тежок. Патот за дженет е тежок. Патот за дженет бара одрекување од многу животни задоволства. Патот за дженет бара жртва. Патот за дженет бара да станеш сабајлен наутро, во 4:30 да кланеш сабах. Патот за дженет бара да делиш од тоа што најпочеш го сакаш во живот, а тоа се парите. Патот за дженет бара голем труд, ангажман, надпревар да го постигнеш. Патот за џехеннем што бара? Ништо не бара џехеннем. Џехеннем бара удри. Живеј раскошно, не мисли за ништо. Дали е халал, дали е харам, дали е чисто, дали е нечисто, прави го уживај. Доволно е само човекот, верник, што верува, ние кажуваме често пати, инне фи залика ле зикра, вели Алла, во ова, што се кажува, е има опомена, има поука, има лекција. За кого? Не за сите. Како што вели Алла во Куран, худел лил муттакин, ова е таа книга Куран, кој е патока за богобојазливите. За некој книгата е Куран е роман, за некој книгата Куран е стара книга, 15 века поминала. За некој Куран еден аја да прочита сози му тешат. И Алла вели, дали кај китабу ла рајбе фи, ова е книга во која нема сомнеш, ама таа за кого користи? Худен лил муттакин, таа е патока за богобојазливите. Е сега, овие совети, и не фидали ке ле дикра, вели Аллах. Во ова има поука, опомена. Лимен кене лехо калб. Оне кој има срце. Оне кој има срце. Све се бара срце. Кој свели срце, не се мисли срце на парче месо. Срце значи духовно срце. И намаз го кланяш. Само за тело, без срце, не е намаз. Тоа е физкултура, падни стани. Држиш Рамазан, немаш срце во Рамазан, тоа е само гладување, диета, да ослабнеш. Одиш на аджилак, не си со срце. Ти само, кој се вратиш од таму, чежеш, вака беа рапите, вака гнесотија, вака, ти не си го чувствувал. И дерсот, има луѓе еден збор да слушнат, имаме и читано, и видено, и сретнато, луѓе еден збор да слушне од Аллах. Еден христијанин да прочита еден курански аят, гледаш, го прима ислам. Кој чуди што вели исламот. И затоа, прво, за дженет. Погледни како пејгамбер салаллаху алейхи ва селем го опишува дженет. Го опишува дженет. Во хадис, кој е сахих. Фумме юнади мунадин.
И вика во дженнет, кога ќе влезат жителите на дженнет во дженнет, и ќе се позиционираат во нивните места и положби. Секој има позиција во дженнет. Како? Оној според трудот ќе го земе неговото мериторно заслужено место. Па ќе повика повикувач: Инна лекум анта сиху фала таскаму абада. И вие влезете, уживајте во дженнет. Ќе бидете здрави за секогаш и никогаш нема да се разболете. Или прво, има ли човек на дунјава што некој пат не се разболел? Човек малце те боли за цела ноќ, не можеш да спиеш. Прст да те боли или нокот да те боли, не си рахат, не си спокоен. Мало да имаш болка во желудник, не ти е благо јадењето и така натаму. Во дженнет, инна лекум анта сиху фала таскаму абада. И вие во дженнет ќе бидете постојано здрави и никогаш болни. Второ. Ва инна лекум ан тахјау фала тамуту абада. И вие во дженнет ќе бидете живи постојано и никогаш нема да умрете. Види, фараоните што правеле? Богаташите што прават? Богаташи кои се неверници, кои сакат својот имот да го сочуваат, кои сакат својата младост, па прават разни естетски зафати, корекции на нивното тело, витамини, лек барат за бесмртност, за бесконечност и така натаму. Зошто? Бидејќи кога ужива, јаде, пие и се прави, и во момент му доаѓа ум, дека ќе умреш. Дека ќе умреш. Колку да јадеш, ќе умреш. Колку да спиеш, ќе умреш. Колку да уживаш, ќе умреш. Доаѓа крај. Крај доаѓа. И затоа, вели Пегоселем, и вие ќе бидете постојано живи. Зошто ви каден човек ми рече, зошто ќе да работам толку за дунјава кога ден ќе умрам? Ај да работам, ќе живеам вечно во ред. Ќе ми трат пари за 50, 60 години, 70, 80. Па има крај, има крај, да се припремам за крајот. Трето, во дженет, што има? Ва инна лекум ан танаму ва ла табасу абада. И вие во дженет ќе уживате постојано. Никој пат нема да страдате. Гледаш што е дженет? Постојано уживање, без страдање. Тоа секој го сака. Четврто, вели Пејгам Селем, ва инна лекум ан ташибу фала тахраму абада. И вие во дженет ќе бидете постојано млади, никогаш нема да остарете. Секој човек сака да е млад. Не сака старост. А во дженет постојана младост, постојано здравје, постојано живот, постојано уживање. И потоа рече, читајте го куранскиот ајет во сура Ел-Араф, Вануду ан тилкумул дженна уристумуха бима кунтум таамелун, и ќе се повика во дженнет, наследете ко дженнет поради тоа што сте го правеле и што сте се труделе. Бима кунтум таамелун. Ове беа уживањата, ове беа сцени за состојбата во дженнет. Погледни само джехеннем. Кратко. Една сцена од джехеннем само. Во хадиске го бележи Имам Бухари. Сцена од джехеннем. Инна ахвана аннаси азабен јаумел кијаме. Најлесна казна во джехеннем. На судниот ден, најлесна казна на судниот ден за оние кои ќе бидат во пекол, Аллах да не чува од пекол. Ен туда, вели, ќе му се стави на джехеннем лијата, жарче, джемретун, джемретун, жарче. Жарче со кое се подпалува оган на джехеннем лијата, во неговите влечки, папучи, кондури, чевли, обувки, ќе му се стави джемре. Джемре, едно жарче. Јогли биха димагуху, вели Пенсален. Од тоа жарче ќе му врие мозокот, како некој од вас ќе стави тенџере над оган. И тоа која ќе добие таа врвна точка на вриење и кулминација на топлина, и тоа што ја глоготи, тоа врие. Е, тоа е едно мало жарче. Најниска казна во джехеннем. Жарче
ставено во кондори на джехеннемлија, од тоа жарче ќе му врие неговиот мозок и неговата глава од топлина и од казна на Узубилла. Е сега, зашто сме подготвени ние? Дали се подготвени за дженет, во кој ќе бидеме вечно живи, здрави, млади, уживања? Или подготвени сме за джехеннем? А кажавме, блазен оној кој ќе свати дека искушенијата низ кои поминува, маките низ кои страда, болестите со кои се соочува, проблемите кои ги има во живот, халал за работувачката, сите овие работи се пат за дженет. Блазен тој кој ќе свати дека искушението низ кое поминува не е казна, тој е пат за дженет. Бидејќи патот за дженет е обкружен со непријатности. Што е непријатности? Значи нелагодности. Тодека оној кој ужива и мисли дека стално ќе ужива, нека се сети на овој хадис. Јута би енами ехли дунија. Во хадис муслим, вели пејгам селем, на судниот ден ќе биде доведен човек, на судниот ден, ќе биде доведен човек кој ужива со сите задоволства. Што вика луѓе, што му текнало на ум, тоа го пробал. Било харам, било халал, било јадење, било пиење, било задоволство. Па Аллах ќе им рече на мелеки, земете го овој човек кој уживал на дунија, ставете го во джехеннем секунда, гам се, и ќе остава секунда во джехеннем. Извадете го, донесете ми го. Човеку памтиш нешто на дунија, тоа што правеше, што уживаше, целата меморија за секунда ќе му биде избришана. Човек што страдал, што се мачил, што сакал да живе со халал, секунда во дженнет, вратете го, памтиш нешто тие маки страдања, ќе рече во Аллах, ништо Аллах не памтам, се ќе заборави. Е тоа е дунја и тоа е дженет и джехеннем. Го молим Аллах за оджелле да не направи да видиме жители од дженет и да не сочува од джехеннем. Ва саллаллаху алейхи ва салем Мухамед ва алейхи ва сахби аџмаин. وآله والأحبات.